Тромеѓето на булеварите Кузман Јосифовски Питу, Јане Сандански и улицата Фрањо Клус хортикултурно се уредени, а модерното урбано каче ја дава првата убава слика на Аеродром. Изградени се шест фонтани на така наречените пешачки острови. Просторот е хортикултурно уреден и избогатен со декоративни дрва. Преку овој проект, навистина, општина Аеродром ќе го дава оној вистински впечаток на една модерна европска општина и очекувам навистина да им се допадне целокупниот проект на граѓаните на општина Аеродром и на сите оние кои што гравитираат и се движат во овој дел на градот Скопје. Градоначалникот Трајановски го поздрави овој проект на, како што рече, една од најурбаните општини во градот. Овие фонтани и оваа раскрсница е влезот, првата раскрсница на влезот во општина Аеродром, ќе му даде еден посебен печат, еден посебен символ на, значи, ќе даде еден посебен символ на општина Аеродром и мислам дека е добро и за градот Скопје, се наоѓа на главниот булевар, значи на булеварот Јане Сандански, значи на завршетокот на булеварот Кузман Јосифовски Питу. Го поздравувам овој проект и посакувам и понатака да се продолжи со вакви проекти, особено и другите градоначалници во градот Скопје, и Скопје сѐ повеќе заличува на една вистинска европска метропола. Со хортикултурното уредување на ова зелено каче е даден уште еден придонес за екологијата, а влезот на Аеродром е облагороден. Овој проект чини околу 35 милиони денари, средства издвоени од буџетот на општината Аеродром, а изградбата ја изврши фирмата Урбан Инвест.